се наоѓаме во драмскиот театар, има низа настани. Добро утро ки кажам на нашата вистинска пријателка и на македонската телевизија, на утринската програма и воопшто Кристина Бетинска, раководител на маркетинг и односи со јавноста. Добро утро. Добро утро, колешка Кузмановска. Добро утро за гледачите на јавниот сервис македонската радио телевизија. Навистина ве чувствуваме како пријатели. Сите новости што се во театарот ние првично ги објавуваме на националниот сервис, така да и ова утро ви посакувам добро утро на овој свечен ден за сите театарџии низ светот. Денеска е светскиот ден на театарот. И драго ми е што токму денеска повторно се гледаме. Пред се честитки за денешниот ден и навистина имате низа настани, меѓутоа ќе почнеме со најважното за целата јавност, мислам дека ќе биде нешто, како велиме, бум. Сцената на драмски театар ќе се преименува? Ќе се преименува. Тоа е најголемата радост на сите нас театарџи и работниците во театарот. Ова е прв пат во Македонија, една сцена да го носи името на театарски деец, кој на вистина тоа го заслужил, чие име е испишано со златни букви во театарската историја на нашата земја. Тоа е господинот Христе Стефановски. Од вечерва, на свечена промоција, салата, големата сала на драмски театар, ќе биде именувана по името на господинот Христе Стефановски. Мислам дека доаѓенот на драмски театар е основоположник и ова здание, сега што го читам, ќе има и промоција на монографијата за Христо Стефановски. 30 години бил директор на драмски театар. Да, толку му така, директор на драмскиот театар, на вистина се вградува, што викаме, тула по тула во ова здание и генерации и актери имаат свежи сеќавања на неговото мандати, како да ги наречеме, тоа што биле децениски мандатите и навистина се вложил тој човек и во негова спомен и чест, а за влогот што го дал и придонесот за културата на нашата земја, освен именувањето на салата кое што ќе го направиме вечерва, нашиве колеги, уредникот на ова издание, монографско издание го нарекуваме, е нашата драматург Александра Бошковска, вечерва и тоа ќе го промовираме пред почитувачите на делото на господинот Христо Стефановски, пред неговото семејство и се разбрае, покануваме и публиката во драмски, тоа е јавна промоција на монографското издание. Верувам дека ќе биде интересно и тоа е историја на нашата земја и на нашиот театар и на театрологијата во Македонија. Навистина е историја и овај учебник кој што сака да пошироко се запознае со уметноста, со драмската уметност, за историјата на драмски театар, пред се за човекот што несебично се вложил во оваа национална институција драмски театар. Да, ова е зборник, да го нареча, на сите, не се сите, затоа што ги има многу, ги има се уште и во архивите, во архивот, во државниот архив, но ова е еден сублимат, колку што може да застане во овој формат на вакво издание. Тоа се негови интервјуа дадени за еминентни редакции во Македонија и во странство, нашите почитувани новинари кои што ја следеле културата низ годините. Многу се импресивни неговите записи од неговиот дневник. Од нив учиме како било во тоа време. Знаете, сега секогаш сакаме да кажеме сега е најтешко. Не било секогаш најтешко. Децениите на работа во театрите и токму тоа го дообјаснува. Ако дозволува времето, дозволува во неколку минутки само да го прераскажеме денешниот ден, навистина од раните утрински часови почнувате со одбележувањето, впрочем и со вклучувањето во утринската програма на македонската телевизија, меѓутоа ќе имате посета и на ученици, така? Да, денешниот ден го концепиравме да биде ден на отворениот театар. Имаме почнуваме со едукативна нота. Нашите драги ученици од основното училиште Кузман Јосифовски ќе дојдат. Еве сега ги очекуваме уште малку. И нашите колеги актери ќе ги спроведат низ целата зграда на театарот за да се запознае. Тоа е наша млада публика која што ја негуваме и во годините пред нас очекуваме да стане редовна публика на драмскиот театар. Целта на нивната посета е да се запознаат со тоа што е пред кулисите и зад кулисите. Магијата наречена на театар првично се доживува со
5 до 10 глумци на сцена, но за тие глумци работниот процес почнува 2-3 месеца пред тоа така, што го гледаме на сцена, пред премиерата, и многу колеги работат зад сцената. Тоа се светломајстори, тонмајстори, шминкери, креатори, гардеробери, костимографија, сценографија, да не испуштам некого, ќе ми се налутат. Навистина, еден голем тим од 30 до 50 луѓе работат за секоја една представа, и тоа сакаме да им го доближиме на децата, и може би во тие нивни детски нежни години ќе посакаат еден ден да бидат драматург, да бидат режисер, сценограф, костимограф. Да. Попладне, кажавме дека попладне, ја имаме промоцијата, ја имаме свеченото именување на салата, а за нашата публика имаме две представи предвидено да бидат со слободен влез. Вечерашната представа е «Мојот маж», тоа е представа за која што тешко се наоѓа карта и во редовниот репертуар. Сега се отворени вратите со најава на билетарницата. Сакам да напоменам дека Драмски театар полага многу на македонските автори. Представата «Мојот маж» е на Румена Божаровска, по нејзиниот истоименете приказни на Румена Божаровска, «Мојот маж», а во режија на Нела Витошевиќ. Сакам само уште да споменеме кој ќе ја прочита пораката. Да, ќе имаме две пораки. Светската порака е на господинот Јон Фосе, норвешкиот драматург и нобеловец од минатата година. Тоа доби Нобеловата награда за книжевност, а годинашна порака нас не е многу драго, што е напишана од господинот Коле Ангеловски, нашиот режисер, поникнат во Драмскиот театар. Така. Сосема, на крај, што подготвува Драмски театар? Во моментот подготвуваме две премиери. Тоа се «Хеда Габлер» од Хенрик Ибзен, во режија на Васил Христов, и втората, која што почна пред неодамна, тоа е «Парови». «Парови» е на авторката Ана Трпеновска и режисерката Ивана Ангеловска. Повторно така го докажуваме тоа, дека ги потенцираме нашите автори, одлично, македонските, и дека го не ке настапувате на фестивали? Имаме во план. Знаете дека Драмски театар е членка на Рута групацијата. До крајот на сезоната имаме уште две рути. Тоа е Рута Подгорица, сега во април, а во мај месец Рута Сараев. Одиме на нив. Имаме уште два фестивали. Ако имаме време, тоа е Скопско лето и Охридско лето, каде што секако од репертуарот. Секогаш сте настапувале на тие два фестивала. Да. Навистина, ви благодарам за директното вклучување во утринската програма на Македонската телевизија. Уште еднаш честитки за денешниот светски ден на театарот. Навистина го одбележувате, како велиме, со потполна пареа. Така, достоинствено. Да им дадеме почит на предходните генерации и да бидат наук за сите нас кои што продолжуваме да работиме во театарската дејност. Ви благодарам уште еднаш.